Чувството е премногу болно, затоа што знаете дека ракот е болест која што е, велиме дека е неизлечива. Та у тој момент кога ми кажаа дека под хитно морам да се оперисам, знаете, јас 42 годишна сум била, значи многу млада. И очекуваш дека крај е више со тебе, а сѐ уште децата не си ги изнела на прав пат и да ги створиш прави луѓе. Они, докторката таа што ме прегледа на колпоскопија, она кажа дека на втора фаза карциномот, кој што земал голем замав, затоа и не стопира крварењето и дека мора под хитно да се отстрани. Тогаш прв пат дознав и слушнав дека сме требале ние лично, ако докторот, матичен доктор гинеколог не ни препорача, дека ние лично сме требале да си бараме Папаниколаус тест да се направи, за да бидеме сигурни. Идев редовно на гинеколог, скоро секои 6 месеци, и никој никогаш не ми направил пап тест. Стално ми се врти дека веќе сум 10 години скоро од после операција и викам, можда овие 10 години да не сум отишла на време, можда немаше ни да ги живеам, немаше ни да им помагам на моето семејство, на моите деца. Со сите млади кои што разговарам, значи, во кругот мој, на сите тоа им го препорачувам дека редовно треба да идат и редовно треба да си го пазат своето здравје, затоа што подобро е да го спречат него и да го лекуваат понатаму. Со секундарната превенција, Папаниколау тестот, кој што треба редовно да се прави секоја година, жените на време ќе го откријат настанувањето на предраковите промени, нормално ќе се спречи настанувањето на ракови промени. Втор по честота кај жените, по смртност после ракот на дојката е карциномот на грлото на матката и, на жалост, за разлика од ракот на дојката, ја опфаќа помладата популација. И најчесто, не само што завршуваат со радикални операции, често пати се на зрачење или на хемотерапија и од 300 заболени, 150 смртни случаи се. Значи, жените Ромки, а дел и од другата популација, не доаѓаат редовно на гинеколог. Нивната редовност е само за време на бременоста, а понатака редовноста се губи. Е, сега, за разлика од порано, кога првиот пап во годината беше бесплатен, сега е бесплатен пап тест на 3 години. Мојата препорака е, прво, примарна превенција против рак на грло на матка, да ги вакцинираат своите 12-годишни ќерки, да не се плашат, со квадривалентната ХПВ вакцина, а потоа, со започнување на сексуалниот активен живот, редовни Папаниколау тестови секоја година, кај својот матичен гинеколог. Првиот пап тест, докторот од Чаир ми даде, еден постар доктор, на контрола кога отидов, тој ми даде првиот пап тест, кога го правев пред 7 години. После тоа јас самата си побарав. Сега секоја година пап тест си барам, затоа што мислам за моето здравје. Битно е зашто сега во оваа време многу се шири карциномот. Нарочито кај жената Ромка. Имам примери во моето маало, да кажам, скоро сите жени се, две жени сме во цела таа улица, да кажам дека сме може 20, сите се оперирани. Од карциноми, од миоми, здебелени матки. Осим ние две не сме оперирани во целото тоа маало наше. ЕСЕ во партнерство со организациите Цедрим и ХАМ спроведе истражување во кое што видовме дека жените Ромки, за жал, само во околу 35% имаат добиено покана за скрининг за рано откривање на карцином на грло на матка според програмата. Во овие 3 години, од 2012 до 2014, меѓутоа, позитивно е тоа што сепак, иако е процентот мал, бележи тренд, постепен тренд на пораст низ годините. Меѓутоа, она што е поинтересно од наодите е дека од оние жени Ромки кои што добиле покана за скрининг, над 70% се јавуваат кај својот матичен гинеколог и го прават пап тестот. Потребно е поголема здравствена едукација во ромските средини за жената Ромка да може да ги осознае бенефитите како на пап тестот. Меѓутоа, исто така, жените Ромки да се запознаат со своите права кои што произлегуваат од програмата за скрининг на Министерството за здравство, односно дека жените на возраст од 24 до 60 години на секои 3 години имаат право на по еден бесплатен пап тест. за кои што не се плаќа ништо на 3 години, а доколку жената по свој избор сака да прави и почесто, еднаш годишно или на 2 години, треба да знае дека партиципацијата за пап тестот е во износ од само 60 денари.